Во изборниот законник јасно е наведено дека функцијата пратеник е неспојива со функцијата министер и дека од денот на верификација на мандатот пратеник, функцијата министер им престанува по сила на закон. Во овој случај, министерствата не остануваат без раководно место, бидејќи нивната должност ја превзема заменикот министер. Наведените членови на ВМРО-ДПМНЕ смислено и во континуитет од денот на верификација на мандатите за пратеници во Собранието на Република Македонија, паралелно ја вршат и функцијата министер.